Утре македонската ракометна репрезентација се среќава со својот ривал во баражот, Романија, во двомеч кој ќе го дефинира патникот на светското првенство. Во тимот на Раул Гонзалес последни се приклучија бундеслигачите Филип Талески и Филип Миркуловски, а помеѓу избраниците и штипскиот ракометен репрезентативец Мартин Поповски. Македонската репрезентација веќе една недела интензивно се подготвува, а тоа го прави и Романија. Кај романците работите не стојат баш најдобро. Аналитичарите и онака ја сметаа Македонија за фаворит, а масло на огнот додаде и фактот дека селекторот Пасквал нема да може да смета на неколку важни играчи. Кристијан Феничи и покрај најавите нема да се појави на мечот поради некомплетната рехабилитација од повредата во својот матичен клуб Поли Темишвар. Освен на Феничи, Пасквал не може да смета ниту на Рамон Сомлеа и Габриел Бурлаку, па нивна замена ќе бидат Баја Маре, Калин Кабуц и Михаел Бујор, а веќе од претходно е повреден и Александре Шимицу, чија замена ќе се бара во Васлуи. Ваквата поставеност на нештата и оди во прилог на нашата репрезентација, која утре со почеток од 20:30 часот ќе тргне во првата битка за пласман на големиот мундијал.